Добро вечер, Куманово! Добро вечер, ВМРО-ДПМНЕ! Добро вечер за победничката коалиција за подобра Македонија! Ова е тимот кој успева, ова е народ, ова е тимот кој не потклекнува и не ја витка кичмата. Секогаш било така и така и ќе биде додека ве имаме вас и додека вие не имате нас. Се додека функционираме како тим, тим Македонија, гордо и достоинствено, државата пред се. Има ли зборови што подобро го опишуваат претседателот Иванов? Има ли слоган што подобро ќе ја отслика неговата филозофија и начинот на неговото работење во изминативе 5 години? Изминатиов период со претседателот Иванов имавме многу искушенија низ кои поминавме заедно. Се соочивме со многу ризици, но секогаш работевме како тим. Можам да кажам дека буквално во секој момент, секој ден, претседателот Иванов се однесуваше како вистински врховен командант на армијата на Република Македонија. Храбро и бескомпромисно. Секогаш храбро кога е во прашање Македонија. Тоа е нашиот претседател. Безбедноста на граѓаните и заштитата на територијалниот интегритет и суверенитет на Македонија за него беа и остануваат приоритет. Почитувани пријатели, кого го имаме на другата страна? Го имаме човекот што му беше десна рака на Црвенковски при носењето на најкатастрофалните одлуки за Македонија. Човекот кој го советуваше за катастрофалната територијална поделба и човекот кој му кажуваше дека треба да се калкулира во сите кризи, дека треба да се толерираат сите безбедносни закани врз Република Македонија, како што заедно ја толерираа кондовската група. Тој не е, тој не може да биде ниту мој, ниту ваш претседател. Деновиве слушам на телевизијата Алсат, советниците на Црвенковски од албанскиот блок велат дека не било исклучено Албанците, односно ДУИ, во вториот круг да го поддржат Пендаровски. Па тоа не е нешто ново. Овде во Куманово лани ДУИ го поддржа градоначалникот сегашен на Куманово и така ја доби победата. Нему очајно му треба поддршка, но знам дека ниту тој, ниту лидерите на неговата партија немаат образ да излезат и да се соочат со вас и да ја побараат поддршката и да ве погледнат во очи вака како што ние излегуваме пред вас. Но ајде да му порачаме сите заедно одовде од Куманово, дека помина времето кога преку пазарење со државните интереси, без да бидете вие прашани, без да биде народот прашан, некој можеше да се дограби и да ја узурпира функцијата претседател и да носи одлуки во името на сите нас. Почитувани присутни, навистина е гордост да се биде дел од тимот кој секогаш ја имаше поддршката од претседателот Иванов. Јас сум посебно горда што како министер за внатрешни работи ја извршувам функцијата токму во една влада каде што премиер е Никола Груевски во времето кога претседател е Ѓорги Иванов. Благодарение на нашето единство, благодарение на чесниот и искрен пристап, Македонија не само што излезе без последици од најголемата светска и економска криза, туку забележавме и напредок во најтешкото време. Во екот на кризата, кога се укинуваа работни места и пропаѓаа компании, благодарение на тимот кој секогаш ја имаше и поддршката од претседателот Иванов, успеавме да привлечеме нови странски инвестиции. Успеавме да отвориме 120.000 нови работни места. Холандската компанија Стил инвестираше 3,5 милиони евра во погон за челични конструкции токму во Куманово. Еден од најголемите украински компании за преработка на бакар минатиот месец донесе одлука за инвестиција вредна 200 милиони долари, што ќе обезбеди работа за 500 лица. Една од веќе доделените концесии е во Старо Нагоричане, а доколку сѐ тече според планот, фабриката ќе стартува со работа на крајот на наредната година. Благодарение на несебичното залагање на целиот тим, беше изградена и делницата Куманово-Табановце. Претседателот Иванов секогаш застануваше зад проектите на владата, не заради тоа што сметаше дека треба да се демонстрира единство, туку заради тоа што ги сметаше како свои, како проекти за народот, проекти за граѓаните. Затоа и со проектот Домување за социјално ранливи групи, овде во Куманово се проектираат 68 станови, се инвестираше во реконструкција на училишта, нови спортски терени, се зголемија пензиите, минималната плата, се зголемија субвенциите, а за разлика од неговиот претходник Црвенковски, претседателот Иванов даде зелено светло за законот за материјално обештетување на стечајците. Токму оние луѓе кои останаа на улица поради приватизацијата и матната транзиција, авторско дело на Бранко Црвенковски и неговите советници како Стево Пендаровски. Почитувани присутни, кога претседателот Иванов вели „Европа во Македонија и Македонија во Европа“, држава и економија кои создаваат нови работни места. Македонија, дом во кој се гради благосостојба за сите. Јас му верувам. Сигурна сум дека има визија. Знам дека има програма, дека неуморно работи. Работи на сѐ што не обединува. Сигурна сум, бидејќи пред нас излезе и со отчет за сработеното, за сето она што ни го вети пред 5 години. И затоа и овој пат, со програма, со конкретни цели и конкретни задачи го бара новиот мандат. И ние го поддржуваме во неговото барање за новиот мандат, затоа што тој го заслужува. Почитувани присутни, кога ќе се прашаме што имаме на другата страна, едно големо ништо. Празни зборови во стилот на Црвенковски. Никаков концепт, никаква идеја. Единствената цел е да се конфронтираат со некого, да се сили сопственото его, дури и на штета на сопствените граѓани. Економската програма по урнек на програмата на вашиот сограѓанин, да не го споменувам повторно, оној што ви е добро познат од СДСМ. Тој како врвен кадар, врвен менаџер, сите се сеќавате кого го стави и го избра за директорското место во Кумановски водовод. Човекот кој, замислете, успеа да изеде и да испие 100.000 евра. Ваши пари, пари на кумановци. Цел Балкан ни се смее. Цел Балкан му се смее и стана сензација за неговото недомаќинско работење. За разлика од овие ликови, од овие карактери, претседателот Иванов и после 5 години остана истиот човек што го познаваме. На вратата на неговиот кабинет може да тропне секој, може да побара помош, продолжи да работи и продолжи да живее со проблемите на граѓаните. А овие другите го обвинуваат дека одел таму каде што е народот, по ракијади, по пифтијади, одел каде што се берат калинките, каде што се почнува гроздоберот. Но што има лошо во тоа? Тоа покажува само дека претседателот Иванов остана истиот, скромен и добар човек. И затоа ја има мојата доверба, затоа ја има вашата доверба, затоа ја има довербата на Куманово. Се сеќавате вие кој му е противкандидат? Пред само неколку дена беше овде на овој плоштад, само можеби не забележавте дека е тука, бидејќи плоштадов беше речиси празен. На колкумина од вас некој денес ви ги чистеше чевлите надвор од дома, некаде на улица? И дали некој од било кој овде присутните може да замисли да го направи тоа што го направи Пендаровски? Да го понижи човекот кој вредно си заработува за сопствениот леб, со сопствениот труд. потценувајќи, фрлајќи му 1000 денари за чистењето на чевлите. Но тоа е кандидатот на СДСМ. Тоа е вистинското лице на Пендаровски. Тоа е и лицето на неговиот ментор Црвенковски, бидејќи истото го правеше и тој. Ароганција, елитизам, одвоеност од народот. Промовираат некој концепт на повисока вредност. Но добро е, драги мои пријатели од Куманово, што за нивната болест има лек. Лекот е гласачкото ливче. Терапијата ќе им ја дадете прво на 13 април, а потоа и на 27-ми, со заокружување на бројот на претседателот Иванов, да им покажеме дека ниту се, ниту ќе бидат дел од овој народ, ниту се, ниту можат да бидат избор на овој народ. Со такво однесување може да бидат избор само на нивните пријатели, малобројните олигарси. Почитувани пријатели, сакам уште една работа да споделам со вас. Вие добро знаете дека јас, како и повеќето од вас, како и претседателот Иванов, сме големи љубители на спортот. Често се гледаме на стадионите, на трибините, ја бодриме Македонија и нашите тимови, се радуваме на секој успех. Деновиве слушам дека Европската ракометна федерација добила барање од Грција да се тргне името Македонија од дресовите на нашите ракометни репрезентативци. Јас го знам ставот на претседателот Иванов за ова прашање. Го знаете и вие овде. Го знае целиот свет. Нема тргување и нема цена за нашиот идентитет. Ама го знаеме ли ставот на Стево? Само гледаме дека тој е фаворит на грчките медиуми и толку. Толку од Стево. Знаеме, Заев сака да ја свитка кичмата. Шекеринска вика дека тоа што Грција ни го оспорувала името било еднаква и наша и нивна вина. Тука сме биле некаде, за неа сме исти. Не сме сите исти. Не сме сите исти со Црвенковски, на кого не му сметаат ни придавки, ни додавки. А Стево, Стево молчи. Стево нема ставови дури ни за ставовите на неговите ментори. Ние за Стево што знаеме? Знаеме дека Стево пред неколку години имаше едно име, а сега има друго име. Тоа ли е ставот на Стево по однос на имињата и на идентитетот? Почитувани присутни, 1 април помина. Помина можноста на Пендаровски да се маскира како претседател на државата. Да не дозволиме тој и неговите ментори да продолжат да се шегуваат со нас. Да не дозволиме да си играат мајтап со државата како што тоа го правеа заедно со Црвенковски. Да не дозволиме секој ден во наредните 5 години да биде 1 април. На 13-ти да излеземе сите и масовно да го поддржиме претседателот Иванов, да му го довериме и вториот мандат, мандатот кој самиот го заслужи и што е уште поважно, со нашиот глас, со вашиот глас, да си обезбедиме претседател каков што заслужува Македонија, претседател на граѓаните на Македонија. Секој глас за Ѓорги Иванов е глас за Македонија, е глас за напредна, успешна, просперитетна Македонија. Да сте ми живи и здрави! Да живее ВМРО-ДПМНЕ! Да живее Куманово! Да живее Македонија!